добар ден. Добре дојдовте во петочното најново издание на Отвореното студио 1. Јас сум денеска малку со засипнат глас, меѓутоа се надевам дека тоа нема да ви пречи и дека ќе успееме со сите оние богати содржини да го задржиме вашето внимание, јас и мојот колега Владко Чаловски. Јас ќе бидам малце погласен од тебе во текот на целиот ден. Да надополнам. Така. Ајде да видиме што е она, добар ден прво и од мене, да, што е она што ќе го гледаме во текот на денешниот ден. Студиото знаете дека започнува од 14 часот, трае се до 23 часот. За старт на денот секако ќе ги издвоиме сите оние поенти од вчерашните гостувања во студиото, како и во централниот дневник на 1ТВ. Секако од 14 до 14:30 во овој термин на линк ги имаме нашите колеги Игор Стефановски и Весна Велкова, кои што ќе во живо ќе ги пренесат најновите информации, едни од предсудовите во Македонија. Весна е во собрание, секако се враќаме некаде околу 15 часот и 20 минути со Јана одовде од студиото. Ке зборуваме со Душко Заевски, уметник, добро познат во јавноста, или еве дополнително и кај нас во телевизијата ќе ја промовираме неговата работа. Секако Дејан Андоновиќ во овој термин за најновите случувања во светот. Со Јана се враќаме некаде околу 16:45, како што рековме, како што најавивме уште во средата. За денес имаме еден, можам да кажам, условно барем еден специјален гостин. Тој е младиот Христијан Арсов, кој што со својата мајка ќе ни гостуваат овде во студиото. Ќе зборуваме за неговата генијалност на некој начин. Ќе биде тоа еден интересен разговор, верувам. Секако следува забавниот дел, некаде околу 17:30, возење со Вучиќ, потоа ексклузивците и секако забавниот дел го затвора Сергеј Варошлија со модната полиција, а од 19 часот, некаде околу 19:20, денеска ќе ве дружи колешката Јадранка Костова, која што е домакин во ова петочно издание. Нејзин прв гостин ќе биде Мухамед Зекири, ќе зборуваат на тема битка против корупција, како и комбинаторики за време на во пресред на председателските избори. Во дневникот гостин председателот на Сдруженијето на новинари на Македонија, Младен Чадиковски. Па потоа во 21 часот следи авторската емисија Спорт 1, главно околу што ќе се врти темата е хокејот. Колегата Слаген Ивковиќ има своји гости, проследете ја и таа авторска емисија Спорт 1 од 21 часот, за потоа од 22 да продолжи Јадранка Костова со адвокатот Александар Бежовски. Накратко така би се одвивал денот, секако во термините помеѓу овие отворени изданија во студиото ќе ги проследите информативните изданија, односно вестите како и централниот дневник на 1ТВ. А како што реков Јана, од самиот почеток да го издвоиме делот со господинот Имер Исмаили, кој што пак е аналитичар, нели? Ги следи одблиску случувањата во албанскиот политички блок. Тој со Чомовски разговараше за комбинаториките во пресред на председателските избори, што е она што пак ДУИ го калкулира или што е она што го калкулираат СДСМ и ДУИ или што е она што го калкулираат СДСМ и ВМРО ДПМН. Еве само дел од неговото мислење, а целиот разговор на Чомовски со господинот Исмаили секако на YouTube каналот на 1ТВ. Ова е тактизирање на ДУИ во однос на преговарачката позиција меѓу Ахмети и Заев, или ДУИ го напушта конечно тој концепт на консенсуален председател? Поблиску сме до вистината дека ова тактизирање, затоа што колку што можев да ја слушам и гледам изјавата на господинот Ахмети, тој изјави дека практично овие се на некој начин пробни моменти за воидина што ќе се случи. Тој не зборуваше за никакви одлуки точни што ќе се случи, туку за опции. Значи останува опцијата тие да имат еден кандидат, опцијата да соработуваат со албанскиот блок, што едноставно барем мене ми дава до сознание дека тоа е тактизирање пред изборите, за председателски избори.
досега имавме два концепта кои на еден начин можеа да се спојат. Тоа е Дуј консенсуален председател и Заев градиме општество на еднакви граѓани. Дали тоа можеше да биде сигнал дека двајцата може да изнедат една невообичаена досегашна пракса на изборна коалиција меѓу СДСМ и Дуј или било кој друг, кои ќе стојат зад еден кандидат? Барем до овој момент, сите опции се отворени на некој начин. Но да се вратиме малку наназад. Дуј секогаш беше конструктивна околу ова прашање, значи околу председателските избори. Да се подсетиме малку на првиот мандат на господинот Ѓорѓи Иванов, Дуј излезе со понуда тие, кога тогаш беа во коалиција, да издигуваат со заеднички кандидати на првиот стад на изборите, да си добиват председател, нели? Но тоа ВМРО ДПМН многу дрско го одби и на вторите председателски избори исто така. Сега можеби и СДСМ ја игра истата карта, затоа што во тоа време ВМРО викаше мене доста ми се македонските гласови. Сега е во некоја ситуација СДСМ да вика, видите, јас со моите албанските гласаци што ги имам, можеби ќе ми биде доволно да дојдам до председател без помош на Дуј. Значи сите овие варијанти и како калкулации политички се во опција. Дали почеток е сепак е многу става на одреден начин наплатна рампа за влезот на Заев во албанското избирачко тело? Сега реално гледано Заев веќе е влезен во албанското политичко ткиво и еден дел од вината го сноси и Дуј. И тие се свесни за тоа. Значи, ако е точно дека околу 50.000 гласови гласа за опцијата на Заев, тогаш тоа се гласачи не дошле од некоја друга планета, туку се тие гласачи албанци, нели? И претежно се од реони каде што Дуј действувала. Значи, тоа е една добра лекција за нив да се осврнат на темите кои ги тангираат албанците. Видите, 3 теми имаше сите овие 17 години за Дуј. НАТО, ЕУ и Охридскиот договор. И јазикот. Четврта вака Охридскиот договор е практично со јазикот е завршен. Промените уставни се завршени како процес. Сега мислам дека е време Дуј да се врати во наводници на малите теми. А тоа се проблемите кои албанците ги имат како реалност тука, како економски проблеми што ги имат. Председателот не верувам дека е личност кој може да го реши тој проблем. Затоа викам, ова е можеби тактизирање за парламентарните избори каде Дуј и другите како албански партии ги чека една борба, да кажам. Затоа не верувам дека е возможно председателски парламентарни. Да, и во следниот период сосема очекувано доправа ќе се прават безброј анализи поврзани секако со престојните предвремени избори, меѓутоа и актуелната така, ситуација. Особено додека се познати кандидатите на барем на овие неголемите партии, а и откако ќе се дознаат, па ќе се анализираат кои се луѓето, што се луѓето. Така. Да, следно она Јано што одиме е делот од разговорот на Чомовски кој што во отвореното студио зборуваше на тема која што се наметна во јавноста откако Врховниот суд на некој начин се обиде да ги врзе рацете на специјалната обвинителка Катица Јанева. Таа имаше средба со јавниот обвинител за сите оние прашања за еднината на СЈО, за еднината на предметите кои што ги работеше СЈО. Само дел од разговорот на Чомовски, секако целиот на 1tv.mk или на YouTube каналот на телевизијата. За сите тројто основното прашање, денес чухме веста дека се сретнале државниот обвинител Јовевски и специјалната обвинителка Јанева, навестување дека не е готово, дека има шанси да продолжат дејанијата и така натаму. Како ќе продолжат? Со кои предмети ќе продолжи постапката? Како е возможно државното јавно обвинителство да ги СИСа да ги преземе ингеренциите на специјалното обвинителство и предметите? Јас слушнав таа изјава на специјалната јавна обвинителка и на државниот обвинител. Меѓутоа, како тоа мислат да го спроведат, не кажаа од една страна, ниту тие самите тоа не го кажаа, но сметам дека тоа ќе може да се уреди со дополнување на некој закон
кој што ќе ја усмери ова правна работа во смисла на превземање на овие предмети од обвинителството или пак продолжување на рокот на специјалното јавно обвинителство. Сите сме свесни дека тој рок од 18 месеци не е фактички 18 месеци. Тие беа спречени во нивната работа, имаа многу препреки од разни органи, потоа со аболицијата што беше направена, исто така беше пречка и многу други. Ама тоа све не е јасно. Ја не сакам да вметнува во политички бој, меѓутоа ја во вестите реков. Меѓутоа сето тоа допринесе да тој рок од 18 месеци не е правиот рок. И сега, колку да сакаме ние да бидеме објективни, може би има и субјективен фактор кај самите кај специјалното јавно обвинителство во однос на брзината, имајќи го предвид овој рок, колку можеле да постигнат. Но јас мислам дека тие вложиле доста труд во ова што го сработиле. Сега што законодавецот не го предвиде ова дека нема да има доволно време за да се направи сето тоа што е предвидено, оти вие ако земете во предвид дека имаше стотини илјади разговори кои што треба да се преслушаат. Сепак е тоа многу обимен материјал, а за да се излезе со едно обвинение, секако треба да биде тоа обвинение издржано на нозе да стои, да не е нешто што било па после да се отврли. Да не се враќаме за судбината на бомбите, овде имаше една дебата во која едни велеа, односно се постави прашањето дали на буниште до сите тие прислушувани разговори, дека тоа е на еден начин некоја историја политичка. И сега така се слушам дека зборуваат дали да биде за сите историја. тројца. Сепак се работи за еден политички фидбек. Погледате, ја денеска не регистрирав на важна одлука на Врховниот суд ниједна реакција од големите партии. Нит СДСМ, нит ВМРО, ДПМН, нит ДУИ. Сите молчат. Што предпоставува потврда на новинарски аналитички текстови дека на сите им одговара Кати се Јанева и Сејо да ги нема. Па не знам дали им одговара на сите, бидејќи сите настапуваат со тоа дека треба да се гонат сторителите на кривични дела, треба да излезе правдата на виделина. Така, сега се селиме пред кривичниот суд, каде што, како што најавивме, е колегата Игор Стефановски, кој во живо ќе ни ги пренесе најновите детали, веста на денот, можеби, на распит поранешни министри за земјоделие, како и актуелен пратеник. Обвинителството бара притвор за сите четворица. Игор, добар ден. Да не должиме ние многу од студиото, повели со твоите најнови информации. Благодараме, Јана. Во овие моменти следува изјава на обвинителката, односно шефицата на обвинителството за организиран криминал и корупција, да не должиме многу, ќе ја пренесеме во живо. Обвинителите тројца министри поранешни за земјоделство, еден заменик се осумничени во истрага на обвинителство за организиран криминал и корупција. Завршили распитот, зашто точно се сомничат и какви мерки барат? За тројца барам мерка притвор, а за еден поради здравствени причини, затоа што ни донесува медицинска документација, го преиначив предлогот од притвор во предлог куќен притвор. За Молам? Не можам, во истрачна постапка не се споменуваат имиња, можам само иницијали. Зашто се сомничат? Се сомничат во времето дека биле министри и заменик министар, склучувале договори за давање земјоделско земјиште под закуп. Закупците не го плаќале закупот, а тие не превземале мерки за раскинување на договорите. Треба на јавноста да ја кажеме дека единствен овластен за подпишување договор за закуп и за раскинување на договорот за закуп според законот е министерот. Еден од нив е актуелен пратеник кој што го напушти судот и е одложено за 6 месечини неговиот распит. Дали треба да се чека симнување на имунитет? Да, веќе од страна на судијата до собрание е доставено барање за симнување на имунитет. Значи за него останува барањето за притвор. Да. А кои се иницијалите за оној за куќен притвор, осомничен за кого баравте? Видете, бидејќи се работи за здравствени причини, сепак не би ги кажала иницијалите, не е фер.
Тоа беше обвинителката Вилма Русковска, шефицата на обвинителството за организиран криминал и корупција. Осумничени во истрагата на обвинителството за организиран криминал се 4. Како што кажа Русковска, за еден од нив одлуката е приначена од притвор во куќен притвор. Сепак осумничени се поранешните министри за земјоделство, водостопанство и шумарство Ацо Спасеновски, Михаил Цветков, поранешниот заменик министер Кристијан Делов, како и актуелниот пратеник Љупчо Димовски, кој пред половина час го напушти судот, бидејќи за него не е симнат пратеничкиот имунитет во законодавниот дом, за да може да се одвива распитот пред судија на претходна постапка, конкретно за ова кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување. Како што веќе слушнавте од самата обвинителка Вилма Русковска, тие се осомничени дека во текот на нивните мандати ги подпишувале, односно не ги рекинувале договори, претходно склучените договори за закуп на земјишта на повеќе локации низ Македонија, бидејќи подкуп од тие што ги закупиле земјоделските површини не го плаќале закупот за намената која што ги користеле земјоделските површини. Станува збор за повеќе од 500 договори, а оштетен е буџетот за 1,4 милиони евра. Очигледно распитот на пратеникот Димовски ќе се одвива доколку и откако ќе биде симнат неговиот пратенички имунитет во законодавниот дом, а за сега можеби е најавен нов распит на 6 февруари, конкретно за Димовски. Каква ќе биде одлуката на кривичниот суд, односно на судијата на претходна постапка, тие веќе според законските процедури имаат рок од 6 часа да донесат одлука за тоа дали ќе доделат притвори, односно куќен притвор за поранешните владени функционери, конкретно во Министерството за земјоделство. Секако остануваме да информираме јавноста. Јана Чаловски. Така, Игор Стефановски во живот пред кривичниот суд со детален и исцрпен извештај по повод на што кажавме главно распит. Обвинителството бара притвор за сите 4 моментално 3 поранешни министри, еден актуелен пратеник. Игор, ти благодариме и секако ти благодариме што успеаите во живо да ни ја принесеш сликата и информациите, меѓутоа и изјавата на обвинителката Вилма Русковска. Споменај ти, секако ќе не информираш во текот на денот за најновите моменти. А сега, Чаловски, од предкривичниот суд се селиме во законодавниот дом. Таму е, како што најавивме, колешката Весна Вилкова, Тодоровска. Весна, добар ден. Она што во собранието денеска се случува е одржувањето на Комисијата за надворешна политика. Таму пак десетина идни македонски амбасадори даваат тези. Меѓутоа, од она што можев да се информирам, Туфекџиќ, председавачката, ја затвори седницата, чинам. Ајде малку повеќе околу најновите информации поврзани со тезите на идните македонски амбасадори. Да, овде во собранието, Собраниската комисија за надворешни врати се одвива, за надворешни работи се одвива зад затворени врати. Таму се десетина амбасадори кои ги бранат тезите. Затворена е поради класифицираниот материјал што ги содржи, што го содржат нивните тези, барем така беше кажано од председавачот на Комисијата за надворешни работи Ивана Туфекџиќ, која е назначена од собранискиот спикер Талат Џафери вчера попладне. Председател на комисијата инаку е Антонио Милушовски од ВМРО ДПМН, но поради непоседување на безбедносен сертификат мораше да биде заменет со Ивана Туфекџиќ, член на комисијата, која е исто така член на Комисијата за надворешни работи. Која е причината да ја слушнеме Туфекџиќ на оваа тема? Има степен на сензитивност и од тие причини веројатно се одлучиле да постапат согласно закон за класифицирани информации. Меѓутоа, повторно ќе кажам, ние како собрание немаме надлежност да класифицираме материјал. Ние постапуваме како комисија, зборувам, ние постапуваме согласно тоа што ни пристигнува од органот кој што го испраќа. Во овој случај Министерството за надворешни работи. И ние не можеме
да постапуваме поинаку, ниту да декласифицираме, бидејќи не сме ние тие кои ставиле степен на класификација. Од тие причини, ние мора да постапиме само и согласно деловникот и согласно она што ни го кажува службата за постапување со класифициран материјал. И од тука, по укажување нормално, следи затворена седница за јавноста. Јас имам безбедносен сертификат. Антонио Милошовски, знаете дека имавме ситуација со непрописно чување и поседување на класифициран материјал и Антонио Милошовски нема безбедносен сертификат. Председателот на собранието согласно деловникот има право да определи председавач на комисија кој што ќе раководи таа комисија. Причините му се ги определува тој, во случајов веројатно се работи за безбедносниот сертификат. Јас ги повикувам пратениците од опозицијата кои имаат безбедносни сертификати да се вратат на седницата и да поставуваат прашања или да ги слушаат образлагањата на почитуваните амбасадори. Инаку членовите од ВМРО ДПМН ја напуштија комисијата во знак на револт. Антонио Милошевски, иако првично најави дека ќе даде изјава овде во пресконференцијата, во прес-салата во собранието, подосна својот став го напиша на Фејсбук. Тој напиша дека власта продолжува со грубо кршење на деловникот. Министерот за надворешни работи Никола Димитров денеска ги понижи пратениците во собранието, но и новинарите јавноста со тоа што биографиите на идните амбасадори ги затвори за јавноста. Никогаш не се случило во парламентарната историја биографиите и тезите на амбасадорите да бидат класифицирани за јавноста. Ова е само краток дел од Facebook статусот на Милошовски. Од МНР најавија соопштение на истата ова тема. Инаку овде во собранието речи си да заврши изборот на членови за антикорупцијската комисија. Пред малку председателот на комисијата за селекција на членови на антикорупцијската комисија рече дека во трката за столче во комисијата во ДКСК останале 57 кандидати, 22 биле одбиени поради несоодветно образование и непотполни документи. Еден од нив сам ги повлекол своите документи. Значи, ќе има интервјуа во недела со почеток во 10 часот. Новие интервјуа, иако првично беше најавувано дека ќе бидат отворени за јавноста, тие сега ќе бидат затворени, како што објасни Зекири, председателот на комисијата, бидејќи тоа ќе бидат прашалници да не бидат со јавноста злоупотребени, односно подобро да се подготвуваат сите наредни кандидати. Сепак да го слушнеме овде Зекири. 57 кандидати ќе учествуваат во борбата за место и за председател на Државната комисија за спречување на корупција, а отпаднаа 22 кандидати поради неосновано образование и поради некомплетна документација и еден кандидат сам ги има повлечено документите. Морам да истакнам дека предвидено е за секој кандидат по 30 минути време за интервјуто со членовите на комисијата, но прашање ќе може да поставуваат согласно објавениот оглас и членови од неколку институции кои што се пријавени. Да, Јана, ќе се вратам повторно на првата тема околу амбасадорите. Значи, Игор Џундев, постојан представник на Македонија во меѓународните организации во Виена, потоа Горан Стефчевски во Унгарија, Оливер Крлију, Шпанија, Мадрид, Ненад Колев, вореден и ополномоштен амбасадор на Македонија во Виена, Абдулкадар Мемеди, Обединети Арапски Емирати, Сузана Зеленковска во Република Словенија, Екрем Ебиби во Босна и Херцеговина, Рамадан Азифи во Германија,
Крум Ефремов, вонреден и ополномоштен амбасадор во Украина, и Мира Крајчиш во Кралството Шведска. Ова ќе бидат идните амбасадори кои своите биографии и тези овде во собранието ги објаснуваат за затворени врати. Студио. Така е, Весна Вилкова-Тодоровска, исто така со детален, како и секогаш исцрпен извештај за сите оние најнови настани кои што се случуваат во собранието на Република Македонија и во однос на давањето на тезите на идните амбасадори, но исто така и она што е многу важно, започнатиот процес за избор на нови членови, секако на антикорупцијска. Весна, ти благодариме. Освен што и благодариме на Весна, овде ќе им се заблагодариме на вниманието на гледачите. Јас и Јана овде се одјавуваме, за кратко следат вестите во рамките на студиото, а ние се враќаме некаде околу 15:20 часот. Во ексклузив ќе гледате ексклузивна репортажа од кафулето на Новак Џоковиќ во Белград. Вработените откриваат интересни детали за животот на тенискиот ас. Српската пејачка Милица Тодоровиќ пред нашата камера зборува за детали од нејзиниот приватен живот. Познатиот фолк пејач Благоје Грујовски за жените ќе каже: Генерално не сум имал непријатни понуди. Сите понуди биле пријатни. Гледајте ексклузив вечерва во 18:15 часот на 1 ТВ. Секој успех заслужува внимание, а секој пораз критика, дебати, анализи, интервјуа, сите најважни спортски случувања како од домашната, така и од меѓународната спортска сцена. Што остави длабок печат, а што допрва не очекува. За најверната публика и недобрите типувачи следуваат награди. Спорт 1, вашиот број 1 спортски информатор само на 1 ТВ. Секој петок 21 часот.